kako ste i dobrodošli v novo video i danas igramo Fortnite. Sada imam koji skin samo malko. Sova ili sova. Ne znam, ali niko još nisam igrala sa crvenom. Znači igramo na kompjuter. Ajde, Luka. Točno, me ne znam ovo zašto je stajeno na Spider-mana. Ne da spivam. Evo.
сам стримеру. Дека, глед, зова да ти покажам нешо. Глед, гледаш како нагор ида? И затоа не можам да погодам човек. Не, земи, не, двете земи ги лука, дори не најдеш друга. Минаше тоа лука ти е појако. Па да поише демиш правима, нема ја побрзо да убивам човек со тоа, дека баш не погодувам во лесот. Ти ми тут вот. А? Скидам от Цепелинов, па да идам негде в друг град. Цепелинов, да, спокойно. А, у Тенк. Ти с Тенку, я съм добър човек. Еее, скорпиш! Уйди, абе качи се! Абе на тоа имаш такво за качување. Бе, десно, лево, лево, десно, лево, лево. Ене ти такво јаш. Оооо. Се качам отгоре, а? Можеш да се ги поискали? Сега? Да, поискали се беше. Да, поискали да идумам. Не, не, ти шам! Сега излегуваш. И воу! И тук има таков гроб. What? Кой умрел? Нега ти шо? О! О! What? Кола! Това било кола! Знаеш дека на едно место има... Знаеш дека лука на едно... Толку малко... Па и онака не... Добро, лука знаеш дека на едно место има така како гроб? А опа, кола. Кола гроб. Видиш, я имам само дефект. Лама! Вер. Не, не, там. А, учек човек съм. Како ме слушне, ако има тако... Не мислим, видиш? Да, да. Е, дониш. Само можеш дониш, ако е много можеш. Кай беше ламата? Десна? Лева? Е там. Ми спектиташ от малко. Ника, дай ли ти, ако потрошиш? Кажа ми, да. Лука, дай ли ти, ако потрошиш? Крши ми там, много ти ти дай. Много ти дай. Со всяка душка. Thank you.
Еще ты давала там в горе воды, вот, да. Халет. Первый материалик вот мы ломала. Да. Да, я за куклу куршу. Тут кого дала лама, ты не знаешь, да. Ты потом. Лего. Что с ловом? Тринь лома так. Ты имаешь так харпунга. О, да. Там уманкалаха у супер добро. Тогда мы тут ищем рыбу. Я не десна, десна, десна. Дальше. Там мирно, как он еще надо? Sound effects. Слушай, мне хочу. Да. Как же, как бы, послушно в sound effects. Что там у Бен, что? А, не. У кони уже некий сапукат. У кони уже некий сапукат. Не, а ти можеш вапа-пушка давати? Єдно, що легендарний вак вам я даю. Вапа-пушка. О, далі легендарна. Термал фиш. Риба. Чавиза. Полезно луги собирает. Как я знаю, что термал фиш. Ну, можно видишь, как вы рерите с опушки. А, ты пишешь. Человек с чей-то. Ты в середине. А все, человек. За что? Вымытый. Да. Ты бегал. Знаешь, что тогда цена пришла. Но не решили, что ты в этом месте.
Леля, да, спа. А той големи им вот. Че, окей, не го слева. Имал так. Го виде? Ага. Джетпек. Забори века джетпек. Пази, че пази. Се каче горе сега. Се хилаш, а? А се хилаш? А се хилаш? Телефонов, що снима. Колко е постав? Ле, ако се потроши сега, ам пак ќе оставим на ти видео, така. Е, него човек, човек, човек. Ти на четворица, човек. Е, да излегвам. Не. Е, него човек. Изгледа тоа е той со тенкот. Е, на тројца. У, ти на тројца, ти на тројца. Па да. На тројца. Ама тенкот ако победи, они нека губија тенкот. Ја против тенк. Не бил. Или да влезам, па и... Да. И со тоа да го пукаш. Да. Дека он мислам дека не може и себе да се... Е, човеки, се качи горе. Да. А тоа му е добро. А ја да се качам? Да, ама најгоре. Така. Лука. Најгоре. Чекай малце. Пробай, ако сакаш најгоре, дека најгоре неа шанси никој да те... Ај, пробай најгоре. Да се пукнам? Не, нај... да, најгоре, чекай, најгоре. Там, там. Тоа ќе се качам најгоре. Ало се по-високо. Па, най-високо трябваше. Най-високо, Лука, се. Да. Ай, ова не се качи по-горе. Да. Но не си тенкот, ако качаме. Сега си го снайпам тенкот. Хей, па ево и круг съм. Кай си тенк? Не мърли, не. Некој таму било. Пукам. Да.
много, много. Тенкот. Да. Добро, остави го, само пази да не паднеш, Лука. Да пазам. Такова не е Майнкрафт. Човек, човек, човек. Пази, има... Не, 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 не. Ово е яко, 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 яко. Патри! Леле е отгоре. Ето е вилата. Ово видео се надавам дека уживахте и чао!